Стационарите за прифаќање и третман на бездомни животни во југоисточниот регион ќе ги управува јавно предпријатие. Вака одлучија 10 општини кои на територијата на регионот ќе отворат два стационара, еден во Струмица и друг во Гевгелија. Стационарот во Струмица е готов, а во Гевгелија треба да почне да се гради. Овој е прв проект во државата каде регионот заеднички се обидува да го реши проблемот со бездомните животни. Условно кажено, нашиот дел во Струмичко-Радовишкиот регион е готов градежно од веќе известно време, комплетно опремен со опрема, мебел и сите други возила кои што треба да служат за ловување, комплетно спремен. Предпријатието ќе се формира во следниот период и оваа година треба да почне да работи. Правните служби ќе го формулираат техничката процедура околу формирање и тие меѓуопштински меморандуми за соработка кои што треба да ги подпишеме. Јас се надевам дека во најкраток можен рок, колку што е можно побрзо, ќе го ставиме во функција овој шелтер центар или стационар за бездомни животни. За формирањето на стационарите во југоистокот се обезбедени 20 милиони денари од Бирото за регионален развој, но и од општинските буџети.